Со концерт на староградски народни песни, Музичкото училиште од Кочани прослави 59 години постоење. Прилика вработените и учениците да се пофалат што меѓу две прослави сработиле. Трудот и работата оваа година ни донесеа 31 награда од државни и меѓународни натпревари, два концерти во Турција, еден во Швајцарија и многобројни други настапи и концерти во општината и државата, преку што ја презентираме нашата работа. А меѓу добрите секогаш има и подобри, па оние кои особено се истакнале беа и наградени. Годинава, за континуиран одличен успех во текот на своето музичко образование, освоените награди на државни и меѓународни натпревари и многобројните настапи, Наставничкиот совет при училиштето го прогласи Борис Пуевски за ученик на генерацијата од класата на Стојка Беќарска. Фалница за постигнатите резултати Наставничкиот совет доделува на Анастасија Тодорова, која го изучуваше инструментот флејта кај наставник Јованка Милоевиќ. Инаку, во склоп на училиштето функционираат мал и голем хор и оркестар, во чија изведба Кочанци уживаа на целовечерен концерт.